وكل ما زمشا وسورة النحل دراسة السدمي آية ويسكونا سكزبرو ويسكزبرو إن الله جل جلاله ويسكزبرو إن الله جل سوزا ونكو عزنا مينا يزنا يسكنا شوزا يزنا يدينا ونكو عزنا يعلم السر كو عزنا تايمة يفكلي وسطا بلي الله جل جلاله من عمل صالحا من ذكر او انثى كون شي نعملي добро тело било машко или женско وهو مؤمن اي مؤمن اي верник и днес кога некој учи како аве многу христијани прават добри дела каде ќе биде нивното место Аллах вели وهو مؤمن За да ти постигнеш награда од својот господар, ти мора да бидеш мукмин. Тоа добро дело да го чиниш заради Аллах Джелле Джелелу. Ти може да направиш водовод или џамија. Ама, тоа е добро дело. Ама дали од тоа, дело си мукмин? Си верник и очекуваш награда од Аллах или очекуваш похвал од луѓе? Аллах вели, мен амиле салиха. Кој ќе направи добро дело? Дали било машко или женско? Охва Бог мин! А тоа е Бог ми глава. Верува во Аллах и очекува награда од Аллах. Што му следи като човек? Што ќе добие тој човек? Фене нухиеннеху хајабен тајиба. Вели Аллах. И аз ќе му дарам, вели Аллах, да проживе пријатен, среќен живот. Пријатен живот, во што е? Во добри дела и во иман во Аллах Джелле Джелалу. Ва ле наджзиеннахум и ние вели Аллах, ќе го наградиме би ахсени ма кану јамелун, ќе ги наградиме подобро од колку што сработиме. Значи иманот во Аллах Джелле Джелалу и добрите дела се услов за среќен живот. И затоа една од условите за среќен живот е правење добри дела спрема створенијата на Аллах Джелле Джелалу. Да правиш добро на Аллаховите створенија, заради Аллах Джелле Джелалу. Кажува дека шејх Даи од Босна, пример во Босна. Жив пример од Босна. Во Босна, во место Теслич и околина, живееше една жена која имаше патавица. Патавица, знаете, епилепсија. На ден по 3-4 пати можеше да падне. Се губеше. Имаше 2-3 сина. Во тоа место каде живееше ова жена, мукминка, верничка, муслиманка, ибадетчика, практична верничка, во тоа место дојде еден брачен пар до развод. Муслимани се разведува. Маш и жена. И оставија мало, бебе. Ниту машко да го взема, ниту женско. Не сака ниту таткова да го земе, ниту сака мајкава да го земе. На чување. Со кажува и таква и мајка. Има такви лучи, има. И бете има. Какви лучи денес га просто да земе, ама ова нечо. Кој нема ни чувство, ни емоција кон таква. Кон син, кон черка и така. И мајкава, обожничка, верничка, која секој дневно пача во пилепсе, падавица. Им вели на своите синови, слушайте синови, јас имам еден мир, имам една намера, еден план. Сакам тоа дете јас да го земам да се грижам за него. Мајко, како ќе го земаш ти? Па ти секој ден си болна, секој ден полагам во пилепсе, како ти ќе се грижиш за него? Ти не си здрава. Меѓутоа, ова упорна жена муслиманка, вели јас со помош од Аллах Джелле Джелалу, ќе го молим Аллах да ми даде кувет да безбедам тоа дете. Кажа овој шејх Хусейн Пашич, вели валлахи, синови ти дозволиме, жена муслиманка, да го земе, да не речем за јетим, бидејќи јетим е оној кој му умреле родители. Во ислам јетим е оној кој ќе му умре татко. Во ислам. Се додека не постигне полнолетност. Кога ќе постигне полнолетност, тој не е јетим. Запомни го, муше е јетим. Ми е човек 30 години кога ми е јетим. Не е јетим. Ма нема тако, не е јетим. Јетим е додека не е полнолетен.
взема по взема. Женова, старица, го взема, дете постава на родители, напуштено. Вика еден от синовите, му кажа примерно на шеф. Валла, од денот која го взете мајка ми, да се грижи за тоа дете, еве поминаа години, години, ниту еднаш не е падната од падавица. Ниту еднаш не падна во епилепсија. А ово че не че не ме беше излечи? Можна ли? Можна. Сите работи на Дунјава лежат меѓу две букви. Каина! Наравно. Каина! Што е каина? Кун! Бири! Фаја куни че биде. Иннема амру и даа раде шеќе и е куни да укуфе куни. Сите работи, кога Алла Джелле Джелелу сака да биде, само че ќе биде, ќе биде. Тоа е тешко само Алла Джелле Джелелу. Уона кене далике ана Аллахи, јаси, адзавар, свејст. Алла Джелле Джелелу, веднаш таа жена е идначи, бидејќи се погрижила за дете, кој го напуштили негови родители. Бидејќи, пејгамбер се селе, во хадис Мусли, рекол, уона кене, ел абд, في عون أخيه إلا كان الله في عونه أو كما قال كوغان إن فرن شي بيدو بوموش نا دروغ فرني أو شي بيدو نيبو بوموش في حديث مسلم ما كان المؤمن في عون أخيه إلا كان الله في عونه كوغان إن شو شي بيدو بوموش نا فرن مسلم أو إفندوش نيبو بوموش تاكو سيدي تو أردت نيبو بومومن أو إفندوش نيبو بومومن Затоа, ова наса, наша возвишена вера, е во Аллахи најголема среќа. Сте слушнале за Ибрахим ибн Адхам, побожникот од Бакра, од првите генерации. Во Аллахи, одам покрај река Вишле во Бакра, со леп тврд коска. Ми е леп, ако останам од вчера, за да се тврд, не бадеме. Леп тврд коска. Го зема лебот, го потопува во река, во Бадна, во Дичле река, да му омекне и го јадел. И велел. Лео јадел мулуку манахну фихи минел хој, леќа не дуна мислијов. Рече, кога кралевите, принцевите, преседателите, кога тие би знаеле каква среќа осеќам, во каков лезет живеам јас, тие ќе војуват со сабли против нас да ни ја земат таа среќа. Леп коска во река го потопува да биде мед да јаде и вели да знаат кралевите каква среќа ние има да чиите, иншала, ние и сите да има да чиите на ова среќа. Каква среќа осеќаме ние, какво задоволство, тие со сабли ќе дојат да ни го плацат. Ше го не ставим на темиње во затвор, во Дамас, во затвор, офине, поради образа. И вели, мај ефрајло ги аде, што ми може од мене на пријателите? Што ми може од мене моите душмани да ми направат? Ако ме затворат, па јас тоа го сакам, да се останам јас сам со Алла Джелле Джелелу. Мојот Джелле и мојата бавча се во мојото срце внатре, не може никој да ми го вземе. Ако ме протера, а тоа е за мене туризм име на Аллах Джелле Джелелу. Ако ме убија, па јас сум шехид на Аллах Пак. Што да направа со мене? Јас сум радосен и среќен, бидејќи мојата задоволство е внатре од душа, не во пари. Што рекол има манија ради Аллах Пак? Еј, ума лепа, кој е проблем? Пари или знаење? Пари или знаење? Пари може некој ти украде, ама знаење не може никој. Пари мораш да се грижиш и да ги чуваш, а знаење тебе ти чува. Пари колку ги трошиш, толку ти се намалува, а знаење колку го шириш, толку ти се зголемува. И да не ги спомнуваме тие 10 разлики меѓу богатство и пари. Значи, меѓу богатство, пари и